Добар ден на сите граѓани на Малешевијата и на цел свет. А малешевиците им честитам празниците, новогодишни, божични, нека сме здрави и живи и нека дојдат така да се видиме постално, да. Некој Австралија, некој горе, некој доле. Како ја поминавте новогодишната ноќ вие? Супер. Со кого слававте, што правевте? Пинување, мезенце имаше, не мога да, знаеш, тоа е, не смеат да, има се. Али втората вечер некак ни беше појака. Појака ни беше втората вечер. Што пиевте за Нова година? Пиво, ракија, некој пиеше вино, некој кој шо пиеше. Јас посебно ракија. Заборавивме да ве прашаме кој сте вие. Гледаме нешто, облечени сте во униформа некоја. Кој сте вие, да ни се претставите, господине? Јас сум Сулейман Чиндаровски, капетан прва класа на Република Македонија. Што друго ќе им препорачате на беровчани, што ќе им кажете, какви желби ќе им посакате во новата 2022 година? Вработување, здравје, најбитно е здравјето. И нека се држат да си пинуваат, да не се остава без алкохол. Вие како искусен капетан од потонатиот брод. Да, од Титаник, само се јас и уште едно капетанот на бродот остана жив и јас. Оти јас добро знам да пливам и многу гнура. Кога гнура, тешко излаза, многу гнура. Дабоко. Да, и се спасиме и капетанот со свирката, брп, брп, брп. Е, сега другите што да правиме? Од Господ. Да, од Господ е тоа. Али добро. Како? Ти од Титаник да се изгубиш, да, тоа брод тамо кога потона, спаси не свирката на капетанот на бродот. Да. Брп, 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 свирката, кој може да плива, кој се исфрла, исфрла, кој повеќе се издавија. Ги поздравам сите малешевци посебно. Сите нека се здрави и живи и нека си пинува ракивче да не им фане корона болеста. Само ракивче. Најголемо сигурност е ракивчето. Не сокове, пиво, не. Само ракивче, што излезе през лула, е добро. Знаеш што е лула? Од казан. Да. Фала ви на вас исто на посетата. Ја така треба да биде и постално, да се чуеме, да се видиме, да гледа народот, кој, како, кај, шо, али посебно ракивчето е на прва линија од мене. А за ресто, не знам. Некој пие пиво, некој пие вино, некој коњак, некој... А за мене ми е ракивчето и за сите го пожелувам. Ајде да се пине, капетано.